pavarësisë që nuk kemi kapacitete. Сме разговарале со водачите на Македонската енергетска корпорација за можност од размена на јаглени електрична енергија, но во моментов не гледаме многу можности да ја реализираме таа размена, затоа што и тие имаат големи побарувачки за електрична енергија. Меѓутоа, разговорите продолжуваат и во иднина може да очекуваме такво нешто. Тоа што се договоривме е да објавиме тендер за продажба на јаглен и тие изразија интерес да дојдат и да купат јаглен од нас. Нашата опрема и сета инфраструктура не се подготвени за извоз на големи количини јаглен. Меѓутоа, барање на пазарот има. Поради светската енергетска криза.